пари. Гледај жена ти да не ја разбудиш, оти ке ти списка, па ке излудиш. Еј, рибари, еј, фалбаџи, пак ли пијани дома ке се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да патите. Еј, рибари, еј, фалбаџи, пак ли пијани дома ке се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да патите. Си ни наш домаќин. Ајде, добре дојдовте. Треба да ни покажеш каде, што, сега, како. Еве тука. Убаво си се наместил, мислам. Да, добро е. Да. Па малце и за покрупно да ти кажам, стај. А, овој се не се прави ти сега да не речам што. Малце ветерот ќе ни прави проблем, нека, али? Ма у грб ни дуваш, а? Добро, ние сме сите искусни рибари, така да. Што ти е стратегијава за денеска, што викаш? Црноперка. Со штекот? Со штек, да. Одлично, лабаво. Да ни покажеш. Лабаво, да. Треба и вештина, и цврстина, и силина, се тоа. Вештината сама по себе си иде, не? Опрема. Опрема, обавезно. Без опрема не би. Сега пред мрестот како е? Па, треба уште малку да затопле водата. Да, ладна. Сега има влез на ладна вода од горе од планината. Ние што ја викаме снеговица и малку сече рибата, не. Не ѝ дозволува да. Ни крапот го нема сигурно. Карат. Сомот кога ќе почне да брка, тогаш веќе почина. Да, се гледа кога брка. Да. Излегува. Излегува. Значи, овде е убаво за гледање, пошто се и така отворено. Тука посебно има, така едно, најверојатно тоа некоја фамилија е. Аха. Тука нонстоп движење има. Но. Има крупен, има голем. Имаме цела емисија да биде посветена на штек и на меч. Да пробаме, ќе пробам малку некои на 30 метра таму да видиш како стое дрвена. Ајде да се распакуваме, па да видиме што ќе каже ден. Столица ти е крупна работа. Во кој смисол? Поголема габаритна. Мораш да Треба джип да имаш. Мораш да го имаш. Пола тросет. Па и над 100 кило човек мора да седне на убава платформа. Да, супер. Иначе ако седнам на мало столче. Тен профи. Да. Не, тоа е составен дел од оваа дисциплина и опрема. Такмичење. Три торби. Една торба специјално. Па ти кажам, ова е и дел од опрема. Ти за тоа имаш викендица тука блиску. Не, магацин имам по Магацин. За да ме собере. Да, иначе нема шанси, ова. Иначе не. Ау, да ти се одмиле. А? Да ти се одмиле. Да се одмиле. Некогаш да. Иде да речеш, ај, веќе доста е. Ама сега, пошто е почеток на сезона, Интересно. Цело зимо немаме комерцијални езера да можеме да ловиме, нели, Да, да, со платформа. Во Европа, што има. И сега сме желни за ваа техника. Што мислиш дека ако има комерцијални езера, тоа би било добро, пожелно е за вас? Нормално, да, за да одржаваш кондиција, што викаме, нели? Да. Сепак и воа е спорт. Идеш на такмичење? Да. Тоа со оглед на оваа опрема мора да си профи. Па. Профи лик. Еве ти. Од последно светско првенство. Да? Беше на светско првенство? Еве. Еј, браво. Виж. Тоа е. Одлично. Најбитен елемент е платформа. Столица. Да. Доле направено напред за нозе, да не бидеш во. Ово е најбитен елемент. Јасно, јасно. Воа треба да е најстабилно, за да можеш да работиш комотно и така. Да ти биде све при рака. За тоа постојат, нели, повише врсти на столици, повише врсти на платформи, така да секој си бира спрема и висина и тежина, нормално. Така, спрема тоа се распределуваат? Па нормално, има помали столчиња за помали луѓе, за деца, нели? За поголема тежина. Вие се попрофи. Последната технологија е, значи, на Риве. Риве се е една од фирма што произведуваат исклучиво само платформи, значи, овие. Алуминиумски. Да, се тоа алуминиум. Полесно. Така да. Она снабдена со, снабдена е со некои кутии посебни за опрема, во неа, или? Да, си има, да, си има. Значи, тие се системи, предвези што ги имаме, значи, што ги работиме, користите, да. Што ги користиме, да. Зависно од Да, тука е, нели, тој дел. Ја, кафе има, нормално, тие работи, нели? Само уште, па нема кој да ти го замути кафето, што се мора сам. На брзина. Така да. Такмичењето колку сати ви трае? 4. 4 сати. 4 сати такмичење, 2 сати распакување, 2 сати пакување, 8 сати, таман е, значи тоа е испланирано. Со сатница е направено 8 сати. Да не се претера. Ова да не ти лизга сега. А ти кога васренава? Не ти е пуштено? Не, сега ќе го наштеламе, тука има, значи, васери. А, да, со васери. Кој што го правиш столот да биде. Да, да. Скоро срам. Да, е точно. Тие се неминовни за ако сакаш да бидеш стабилен. Урамниш, да. И стабилен. Сегаш према задните. Може. Пробај, види. Да, видам. Не, што. Доле, долната, долната. А, ова е посебно. Пушти. Добре. Готово. Да. Да, телескопски е, уствари, значи, цепка у цепка. Васерот покажува, значи, напред и назад дека сме веќе, дека сме веќе рамни. И после ги испуштаме, нели, овие. Ги стабилизираш дополнително. Ги стабилизираш дополнително. И сегаш, нели, првото седнување го пробуваш дали е стабилен столот, да можеш да стоиш, значи, сепак работиш на него. Мораш да станеш негаш, нели, да се движиш. Сега со другиот дел почињаме. Ставаме. Значи, ова се приклучоци кај што исто се многу битен елемент. Ова служи за топсети, за штекот, за купинг. Тоа сега за кратко ќе го видите. Слушај, ова треба шатор еден да си поставиме. Па, за исто време ќе биде и шатор, јо. Кога се занимаваш со ваков тип на, нели, на спорт или, како да кажам, со овој, кога се занимаваш веќе, ајде да не речам профи, далеку сме од профи нормално, али сепак покажуваме заби чат пат негде со некои убави такмичења, да. Што е проблемот, зошто немаме ние толку? Што е разликата измеѓу? Е, заради ова, едукација на млади кадри, значи да се уште не ги знаат техниките, значи се уште не му е јасно. Не мислиш дека заостануваме у поглед на прихрани, у поглед на технологии, техники? Да, и тука немаме некој така добар произведувач да може да го пласира, нели, производот, да направи соодветна храна или било што. Храната е исто многу битен елемент у делот на пицањето. Начинот на припрема, тоа е сето се учи со текот на време. Нормално не, никој не се научил, нели, од старт. Значи, бара професионалност, бара посветеност, бара да се плати тимот. Време. Жртва. Време, да, мора да има добар спонзор, а за да има добар спонзор, значи треба да имаме некој производител на такви производи кој што би ги пласирал преку екипата и би покажал некакви резултати. Кај нас се уште принцип, кај нас тоа го нема како спрега една и не функционира. Се уште е тешко. Уште сме аматери или аматеризам постои некој. Па да. А, што викам ја, не аматеризам, него на сопствени средства се развива. Так, Никој нема тука у тој дел развивано нешто што би било долготрајно, системски, нели? За да се развива од мали ноги да направиме и производ на добра екипа. Не само поглед на храната, туку и поглед и на кадарот на луѓето. Многу битно е, многу битен е моментот на млади деца. Значи, едукација и запознавање на самата опрема, на пример. Па после кој како, да, пристап. После кој како си одлучи у сопствена, нели, у кој дел сака да биде. Па не, знаеш, оно отворено, ако зборуваме, генерално луѓето си доаѓаат од рекреација, рекреативно. Кој ќе земеш така е сватено тоа. Да, добро, па и сватено, ама и така и на запад, ако гледаш. На запад мора тој да биде финансиран, да биде секој ден на реката, на езеро, на вода, постојано да вежба, да тренира, за да има резултат. Без вежбање, без тренинг нема. А ти рачуни дека во Македонија екзистенција од само тренинг, од оваа работа нема, нели? Не, не. Е, тука е и најголемиот проблем. Друго функционира таму, значи системот му е друг направен, како што има, нели, кошаркарски камп, фудбалски, нели, камп, како што има ракометарски камп, нели, кај што се вршат припреми, кај што се врши, нели, тоа се фактички тренинзи. Нагоре, мислам, во Европа и, нели, прави муабет. Ај, да земеме пример, дека овој спорт највише во Европа, значи, сите се, како и светски прваци и јаки фирми, значи, сите што го произведуваат овој тип, значи, се тука, кај нас, Европа. Постое, значи, исто камп за деца, кај што ги едуцираат, значи, кај што се сретнуваат прв пат, они никогаш не биле запознаети со било каква опрема, така да од старт почињат со капче, со јадица врзување, со тие работи сите, ама тоа е склоп на, нели, пак ќе кажам, организација на, нели, фирми, на екипи, на спонзори и такви работи. Кои што имаат заеднички интерес, сега од тие, на пример, земеш фирма што произведува кроасани, ресани, не знам што, храна, да се уклучи во ова, да ти биде спонзор, кога нема некаков заеднички интерес. Овие со храната што ја произведуваат за риби, тука се поврзани со опремата исто, со производство на тапи, на јадици, на оловца. Они има цела палета на производи, ако земеш секоја марка добра, светска марка. Така е, така е. Знаеш што ми беше уште друго исто едно прашање? Дали имаме ние води за оваков тип на развивање, вакви спортови, да речеме, професионални? Дали нашите води задоволуваат таков, многу, да речеме, и тој критериум дали е задоволен? Зашто ти ако погледнеш една Унгарија, една, таму се, значи, и големи, и богати реките, и чисти. Пример, ја зимаме Словенија. Словенија исто имаше еден добро развиен, таму не знам со што како е, али знам дека спинот, флај фишингот, има и светски првак, има и светски првак на во шег. Да. Значи, во Бугарија, значи, на светско првенство беше Словенец, значи, Браво. Светски првак беше. Види, па ќе кажам, Македонија само у еден дел од типот на води заостанува. У кој дел? Канал на вода. Ние немаме канал, немаме стаза кај што е, нели, рамна, кај што имаш за сите иста длабочина и канална вода кај што, како да кажам, која би била таа должина според тебе? Минимум. Па минимум негде на околу километар треба да е. Одам секаде низ Македонија, сите води ги посетувам. Го пецам овој, нели, систем, начин, цело време. Да, штег, кај што може, нели, нормално да се пеца. И имав прилика да бидам оваа година на Мариовскиот дел, значи таму на кај Битола, Могила, на Црна река. А, да, да, прекрасен терен. Канал. Прекрасен терен, река е тоа, али да, знам, знам, бевме и ние таму. Бавно тече вода, значи, богато со риби. Богат. Да. Оваа година се И треба само, единствено само треба инвестиција. Инвестиција да се направи таа стаза и да се постави, нели, чуварска служба да може тоа да го чува. Па добро, само по себе нашите реки се богати со риба. Така да може тоа да се изведе. Исто дел има и помеѓу Битола и Прилеп тука, исто на Црна е тоа, потек има. Тополчани. Само тогаш можеш да видиш на каналскиот дел. Тука се гледа способноста на еден такмичар или риболовец и начинот на пристапот и прихрана и се. Тука се препознават тие работи. Нашите риболовци се навикнати, нели, со што викаме, со една венка леб под мишка и одиме, нели. Значи, тоа е рекреативен риболов. Кој што као, другите, еве и за мене, јас си го практикувам тоа затоа што имаме време, еден сат, два, на брзина на вода, едно друго, имам и други обврски, знаеш, у овој сплет на време кога си професионално насочен на други ствари, тоа ти е наједноставен, меѓутоа ова е веќе професионално уште не можеме и спортска дисциплина, не е ова рекреативен риболов. Јас што викам, ние уште ги немаме и сите мамци достапни во Македонија. Така. Немаме вердевајс, немаме фуј, немаме, значи, крвни црви, што викаме, да, крвни црви, да. Имаме, ама нема некој што ги собира и што ги има, значи, у Куманово постојат. У Неготино тука, еве, кај сме на 8 километри. Многу ефикасен мамец. Многу ефикасен. Јасно, зимски период. Што ми зима и лето, мислам дека е тој добар. Секаде, секогаш. Гледаш ли бе, ова треба да го имаш. И ти мене ми наоѓаш мана, што имаме ние три трски само и една нога. Само кукаш дека сме биле тешки, гледаш, имало поише, значи. Има потешки. Оволкав шатор имав на времето, 60 квадрата беше, овака се спакува. Прво сега што му доаѓа? Ова е ролер некој. Да, ролер кај што Ние знаеме ролер што е кај нас у професионална, мислам, страна, па ова нешто така, пошто рола и ова доаѓа самиот збор ролер. Пошто самата трска, не, трска, ајде да речеме, е 13 метра, а на пример може треба да ловиме на 3 метра. Така. Мораме негде тие остатокот од 10 да ги спроведеме. На, да, да ги, нели, да му дадеме правец да се движат. Јасно. Така да војате. И за полесно, нели, движење. Е, што рола. Така да. Тоа е заради стабилност. Значи, више сме радно влезени во ова професионална, овдека имаме презентација. Види, ние, професионалци. Еве, Ама за жал све имаше змија, тоа највише што многу ме погаѓа. И да сакаш нешто да се посветиш у Македонија, да покажеш некаков резултат, да ја презентираш државата, се мора на сопствен ентузијазам да се гради, значи, сопствени средства, тоа е љубов. Време, љубов, да. Тоа е љубов. И ние, мислам, и нашите резултати што се постигнати се брилијантни, со оглед на тоа дека никој не стои позади. Види, мене никој или минимално. Сега ова што го правиме муабет, оваа презентација, ова е многу, мислам, јас кога почињав, значи, со оваа техника да работам, го немаше. Јасно. Ние се гледавме преку интернет, преку тоа, преку, нели, социјални преку мрежи. Социјални мрежи, преку презентации од други, значи. Многу пати сме се, нели, излажале у тој дел, пошто нивните води се други, нашата вода е трета. Сега ова тоа после ќе го, да не го наречам чорапче, како му е? Да, ба, да, чорап е, баш чорап. Да, добро. Да. Види, ја ова се што нагаѓам, прво што гледам онака, прво ролер, чорапче, да. Се е тоа така. Тацна, претпоставам дека е да, некоја тацна. Манца, да. Има уште една тацна плюс, али таа сега ради, нели, нема потреба. Нема потреба да се местиме комплетно, тоа е у друга. Мрежа. И мрежата да. Исто се врзува на Да, мрежата. Има посебен џек. Кај што, нели, иде. Мрежата треба да биде минимум 3 метра, ајде да не речам, али у такмичење, на големи такмичења мора да е 3,5 метра, заради да остане рибата жива. Што има нешто друго како обврски во такмичење, некакви ограничувања? Или само тоа на самиот Сега новиот закон, новото правило што би ќе биде, мислам да ајде. Мислам дека е изгласано, мислам дека ќе биде за наредното светско првенство нема да биде дозволено пушење у текот на натпревар. Добро, нормално, тука, нормално, да. Јас сум антипушач, значи тоа нема шанси. Е, тука малку ќе биде проблем. Тука ќе биде проблем. Ќе бидете нервозни. Нервоз, да. Ка не ти јаде, знаеш ли? Па, слушај, па поише на јадење ќе удрите, тога и нема проблем. Јако е, но. Ова е прејако. И ова кога почне ни се отвори онаму на Деварско, кога бев на иста, да. Цел, истина. Не може да работи со некој. Колку штекови имаш? Или еден ова се? Ова е еден. Ова е еден, целосно? Ја имам четири моментално. Не, мислам во торба ова се што го гледаме моментално. Што е тоа? Ова што го Тоа е, ова ти е Еден штек е тоа? Не, ова ти е еден дел. А, само еден дел, добро, извини, јас се прашам. Сега ќе видите, само да го распакувам. Да. Осум секции се состоја сега, по ново осум, порано беа девет. Сега се со осум секции. Ова е топ, Браво, дојди, ова е гледај топ сега, сет. Немој после да прашуваш, не ти било јасно ова, не повторуваме по пет пати се. Значи, сега, ова ти е последната 13-та, значи. Да. 13-ка. Оти ме тераш ова со штек да идеме да се такмичиме. Еве ти, види дали си спремен. Ќе го побиеме, ќе видиме како ќе биде сега. Овие, да речеме, обично карбонскиот трски, нели, ние ги одредуваме по тврдина, едно друго. Во овој случај, дали имаме тука некакви правила, тврдини, нели? Грамажа. Сега ти Види, грамажа, да речеме. Гај сега. Тоа е грамажа, акција и што ја знам таму. Или само горниот дел се дефинира акцијата на самиот штек? Штекови постојат, значи, лајт, тие се да, исто како и кај болонезите се случува. Да, најосетливи, како да кажам, медиум, лајт и хард. И хард, да, тоа е обично. За каква риба сакаш да ловиш? Например, сега ловиме црноперка, мала, користиме меч топ сет, значи мек топ сет, кај што, нели, ластикот ти е до 1 милиметар, например, да речеме, дебелина. Дебелина, да, за да може да ја вадиш и да не ти откачува, значи се си има свој. Кога идеш и за краб посебно, значи друга трска е тоа. Краб, друг е топ сетот, значи друг е делот, стронг, значи ти е појак, за подебели ластици и самиот топ сет е потежок. Значи сето е на штекување. Значи и покрупна риба може со оваа техника. Да, да, па да, крапови, ба. Последниот краб е изваден на штек 22 21 кило, мислам дека, да, во Италија. Чекај, а колкава е таа должина на конец и да го замараш, на колку го замарам тоа? А, ластикот. Ластикот? Сета игра, сета ластик. Ластик. Колкав е тој ластик? Па внатре, сега, на пример, да речеме, тука е околу 2,5 метра. Не, на тој на 20 и на... Не, он си оптега колку што му треба. Да, тоа он го замара. Да, ластикот го замара. Он си отвара. Уствари тоа се крие, тоа што замара унатре, да, само тоа унатре не го гледаш, да. Кога ќе искоче надвор, нели, ластикот мора да испадне. Јасно. Гледаме ние, што гледаш? Гледаш ластик 30 сантими, ништо повеќе, викаш, гледа ова горе како Не, отвара повеќе, знае и 10, 15 метра да отвори. Се слагам, се слагам. Пошто ние сме лаици, не знаеме, ти викам од страна кога гледаш, се викаш, се ти е нешто онака тотално непозната ствар. Ветерот е катастрофален. Оти се све делови од него, а? Да. Еден штек, една торба. Еден штек, една торба. Може да собере, нели, два, ама Не, не, добро. Тоа е. Само. Тоа е протектор. Ова е копингот. Сега? После тоа ќе ви го презентирам како е. На овој дел се става чашка горе. А, да. И храна се спушта, да, да бидеш на место. Појак дел, да бидеш на место, да. Точно, кај што фрлаш, таму му е. Да, точно да му биде. А добро, ти затоа преска малце не предизвика, рече со штек као што се вади риба, не се вади со Па, не си со Тука е моментот, значи, се си на место. Ти си многу прецизен условно и тоа такмичење, идеме да се пријавиме, не може, вика, само со штек. А како со штек, ние со трска ќе си вадиме, мислам, не. Па мора ние што си го гледаме рекреативно. Да. И одувек ми било предизвик, денес ќе пробам да видам, искрено ти кажам. Болоње со штек или? Да може да се собере, пошто дебелина е тоа? Ова е 0,09. Пошто е ситна црноперката, уште потанок. 0,75? 0,9 е максимум. Што ако му ставиш 1 милиметар, 1,2, 1,5, пример? 1,2, 1,5 може да се случи, пошто е ситна рибата, грамажата е многу мала. Добро. Да ја кине устата. Или да ја кине устата, да се откачуваат, плюс тоа штекот не работи. Ме сфаќаш? Едноставно да, нема прецизност, она што е бараш ти финесата, да речеме. Ништо нема, значи, нема ни чеиф, ни осет, ништо нема. Значи, чисто само фаќаш и влечеш назад, тегнеш како луд. Грубо, колку кошта пела? Вие штек, јас што го користам е all round. Значи, некоја средна цена е ова. Ова е средна. А од овој истиот имаш лајт и сега новите се, па, ај, како да кажам, пошто и мене ми се случило тоа, лајт штек ти е испод моментално 3000 евра или, ајде, 180.000 денара нема. Значи да го комплетираш, значи, со тие пет топ сета. Не, трската плюс пет топ сети. Аха, да. До 6 метра. Да, разбирам, да. Трската е уствари ова. Трската е ова. Е, ова е трската. Е, ова е. Еден, два, три, четири дела. Пет, шест. Да. 5-6 метра. Ова ти е топ сет. Топ сет. Ова ти е максимална должина на еден топ сет и овој ти е 6 метра. Така. Да. Значи, ајде како една основа, пет топ сета со, нели, штекот од висока класа, тие што е, нели, топ модел ни го викаме, да, како топ модел, е околу 3000 евра сега. Да речеме као вредност или 180.000 до 200.000 денари. Види, ништо не значи, мислам, за нашава работа ништо не значи. А пак е Ова е all round. Да. Ова е нешто поевтин. Да направиш нешто, а не сега го, еве, гледаш и у тој дел, на пример, не можеш да имаш ти штек систем, такмичење, екипи, едно друго, не може секој си дозволи 3000 евра само за штек. Така е, така е. Нагоре се е у спонзорство. Ете го ударот каде е, у Да, ударот е тука, да. А ти, у принцип, талентот и знаењето не можеш ни да го искажеш ако немаш едноставно финансии. Не само идење, патување, па ајде и тоа патувањето се трошок, ама еве, за да почнеш нешто да работиш, ова ти ја олеснува работата. Да. Јасно. Ова е уствари олеснување на работата. Нормално, колку поквалитетно, колку поквалитетен, да, колку по нов модел, колку по, нели, оти технологијата оде, нели, напред и напред и напред. Му дава перформанси кои што тебе ти ги задоволуваат, оние чувствата кои што ги имаш во себе да ги изразиш преку добра опрема, јасно, тоа е спој. Тоа е спојот.